Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски во Карбинци заедно со градоначалникот Виктор Паунов вршеа увид во изградбата на филтер станицата. Комплетираме распределниот цевковод што води од изградената филтер станица како дел од проектот директно до населените места, како и изградбата на пристапниот пат до филтер станицата. Значајна инвестиција во вредност од 165 милиони денари, финансирани со средства на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, која е дел од првата фаза за изработка на проектот за водоснабдување преку системот Злетовица. Според градоначалникот Паунов, ова е од големо значење за општината. Оваа филтер станица, заедно со изградбата на цевководите во должина од 18 километри, како и пристапниот пат, како дел од овој проект, се голем исчекор за подобрување на водоснабдувањето во општина Карбинци. 80% од населението или вкупно осум населени места ќе добијат чиста и здрава вода за пиење по еден модерен систем на филтрација.